To asi istí materiály, za koji što diskutirame, vero, diskutirali su vamoro, sega diskutirat su nas. Docna sinok je nekada predpolnog signa materijalite. Работните групи нашите го разгледуваат и штом ќе имаме некои информации, веднаш ќе ви известиме. Она што сакам да го кажам за јавноста, може би ќе се повторам, за нас е се прифатливо што е во рамките на Уставот и сето она која што представува практична потреба на граѓаните од албанската заедница, секако имајќи го во предвид и аспектот на потребата на граѓаните од другите малцински заедници. Јас верувам дека со вака широко поставени рамки, исправени со концептот едно општество за сите, верувам дека ќе се изнајде решение. Не можам да кажам кога тоа ќе се случи, заради тоа што знаете дека ние не сме во оваа постапка, оние кои што одлучуваат генерално, пред се чекаме одлуки од страна на ДУИ. Еве од синоќа дадоа одредено решение, го нема видено лично, но секако во најбрзо можно време ние веднаш ќе се изјасниме по самото решение.